Почитувани гледачи на Телевизија 3, ја следите информативната емисија. Во првиот блок од оваа информативна емисија ќе проследите информации од нашава земја. Во пресрет на денот на НАТО, зградата на Министерството за надворешни работи вечерва осамна осветлена во боите на Алијансата. Во пресрет на денот на НАТО ја осветливме зградата на Министерството за надворешни работи заедно со други владени институции во боите на Алијансата, со цел одбележување на 73 годишнината од формирањето на НАТО, објави шефот на дипломатијата Бујар Османи на Фейсбук. Османи во објавата нагласува дека заедно со останатите 29 сојузници стоиме обединети и одлучни во определбата за зачувување на европската и трансатлантската безбедност, особено во контекст на актуелните безбедносни предизвици. Како кредибилен НАТО сојузник, остануваме посветени во креирањето значајни одлуки и заложбите за одбрана на мирот, безбедноста, слободата и демократскиот просперитет, додава шефот на дипломатијата во објавата. Одобрување или оправдување на геноцид, злосторства против човечноста или воени злосторства е кривично дело предвидено во членот 407 од Кривичниот законик, соопштија и јавното обвинителство и Министерството за внатрешни работи. Законот предвидува дека тој што по пат на информацијски систем јавно ги негира, грубо ги минимизира, ги одобрува и оправдува ваквите дела, ќе се казни со затвор од 1 до 5 години. Ако делото е стрено со намера за поттикнување омраза, дискриминација или насилство против некое лице или група на лица поради нивната национална, етничка или расна припадност или верска определба, сторителот ќе се казни со казна затвор од најмалку 4 години. Во членот 404 од Кривичниот законник пак прецизно е наведено што опфаќа поимот воено злосторство против цивилното население, пояснува Министерството за внатрешни работи. Јавното обвинителство и Министерството за внатрешни работи интензивно ги следат сите изјави и коментари на социјалните медиуми поврзани со случувањата во Украина и согласно своите законски надлежности ќе преземат кривичен прогон против сите сторители кои со своите објави и јавно изнесени ставови ќе го сторат наведеното кривично дело. Апелираме и до граѓаните кои ќе забележат вакви случаи да ги пријават на мејлот cybercrime@moj.gov.mk за соодветно постапување. Во кампот за обука Пепелиште вчера се одржа воена церемонија со која што се означи почетокот на националната теренска вежба Блесок 22. Вежбата ќе се одржи во период од 3 до 11 април со изведување на активности на армискиот полигон Криволак. Кампот за обука Пепелиште, касарната Јане Сандански Штип и касарната Страшо Пинџур во Петровец, информира Министерството за одбрана. На вежбата ќе учествуваат околу 1100 припадници од армијата на Република Северна Македонија, како и одреден број на оценувачи и наблюдувачи од НАТО. Од Министерството велат дека основната цел на вежбата Блесок 22 е оценување на борбената подготвеност на лесниот пешадински батальон согласно стандардите за оценување на копнени команди и единици на Здружената команда за операции на НАТО Кревал. На церемонијата за отварање на вежбата присуствуваа командантот на командата за операции бригаден генерал Бесник Емини и командантот на прва пешадиска бригада полковник Сашко Лавчиски, а пред учесниците на вежбата се обрати директорот на вежбата подполковник Зоран Сумрачки. Исплатени се вкупно 5 бонус плати за над 150 изработени прекувремени часови на годишно ниво. Откако го преземав раководењето со Министерството за внатрешни работи, една од целите кои што ги поставивме за стратешко ниво беше испроведувањето на гарантираните права на вработените во Министерството за внатрешни работи, согласно колективен договор објави Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски на Фейсбук. Тој во објавата посочува дека во периодот од 2017 година до 2022 година се исплатени бонус платите за 2017 и 2018 година, за кои што не беа обезбедени и исплатени средства од претходното раководство на Министерството за внатрешни работи, а продолжи и редовната исплата на бонус платите за 2019, 2020 и 2021 година, односно вкупно се издвоени 561 773 133 денари или 9 060 857 евра средства од буџетот на Министерството за внатрешни работи предвидени за остварување на ова право на вработените. Беа тоа вестите од нашата земја. Продолжуваме со вести од нашиот регион. Денеска е третиот ден на месецот на муслиманскиот пост Рамазан.
Дебарското муфтиштво информираше дека во сите џамии на муфтиштвото во општините Дебар, Центар, Жупа и Маврово и Ростуше се одржуваат верските обреди по повод Рамазан. Во пресед на месец Рамазан дебарскиот муфтија Решат Качелнику имаше средба со сите имами ангажирани во муфтиштвото за одржување на верските обреди во текот на месец Рамазан. Градоначелниците на општините Дебар, Хекуран Дука, Центар Жупа, Аријан Ибраим и Маврово и Ростуше Медат Куртовски го честитаа месецот на постот Рамазан. Градоначалникот на Дебар Хекуран Дука го посети муфтиштвото во Дебар заедно со председателот на Советот Фуат Спахију и секретарот на Обштината Или Мирсо. По повод месец Рамазан и на муфтијата Качелнику му го честитаа светиот месец Рамазан. По повод месецот на постот Рамазан во општина Дебар пристигната е хуманитарна помош за семејствата во социјален ризик. Здружението на иселениците од Дебар во Америка, Дибра, до семејствата со социјални проблеми достави помош во храна. Представникот на Здружението на Дебарчани во Соединетите Американски држави за Дебар, Максуд Карлуку, информираше дека обезбедени се 100 пакети со храна. Секој пакет има вредност од 100 долари. Помошта веќе започна да се распределува. Здружението Дибра со седиште во Њујорк повеќе пати во текот на годината обезбедува хуманитарна помош за семејствата во социјален ризик. Меѓународното хуманитарно здружение Мерхамет достави помош во Дебар до хуманитарното здружение Дибра. Представникот на здружението Зекир Чанка информираше дека станува збор за помош од 100 пакети во храна. Тој рече дека помошта ќе биде распределена на социјално загрозените семејства. Помошта се состои од традиционална храна која се користи во текот на месец Рамазан за рамазанските ифтари. На патните правци од Дебар кон Маврово и Струга има голем број на одрони од камен и земја. Според надлежните служби на патот Дебар-Маврово, одроните посебно се присутни на делниците Мелнички мост, Косоврашки мост, во близина на Трница, како и во близина на Ростушки мост. На овој патен правец има и врнежи од снег кои се задржуваат на коловозот. На делниците кај Три чешми и во близина на браната Глобочица одрон има на патниот правец Струга-Дебар. На овој патен правец одроните од камен се мошне чести. Екипите на Државното предпријатие за одржување на магистрални и регионални патишта постојано се на терен и ги чистат одроните, а во делот кај Маврово се чисти и снегот. Надлежните препорачуваат внимателно возење на сите учесници во наведените патни правци. Видно се намалува бројот на позитивни лица на COVID-19 во нашава земја, така и во нашиот регион. Моментално во општините Дебар и Центар Жупа позитивни на COVID-19 се 10 лица. Според представниците на Дебарската болница, сите 10 лица имаат слаби епидемиолошки симптоми. Од почетокот на пандемијата до денес, регистриране се 1671 лице позитивни на COVID-19. Во модуларната болница во Дебар продолжува вакцинирањето на сите заинтересирани лица со прва, втора и трета доза за заштита од COVID-19. Во рамките на 21-то коло на втората фудбалска лига Запад, фудбалерите на Кораб од Дебар повторно се поразени. Тие во селото Врапчиште изгубија од домашната екипа Беса Добар Дол со резултат 2:0. Домашните фудбалери во текот на надпреварот играа подинамично и постигнаа 2 гола. Дебарскиот второлигаш имаше исто така повеќе прилики за погодок, но не успеа да искористи ниту една прилика. Фудбалерите на Кораб по овој пораз се во долниот дел на табелата. Во Дебар Денојве е регистриран нов карате клуб. Досегашниот тренер на карате клубот Уранику, Дурим Пачуку, информираше дека регистриран е нов карате клуб по име Дибра. Прв човек на карате клубот е познатиот дебарски тренер Дурим Пачуку. Пачуку за Телевизија 3 изјави дека неговите членови од вечерва започнуваат со тренинзи и тоа секој понеделник, среда и петок со почеток во 20 часот и тоа во спортската сала на гимназијата 28 ноември. Дурим Пачуку изјави дека не сака да коментира ништо за проблемите во поранешниот клуб, рече дека вратите на клубот Дибра се отворени за сите каратисти. Почитувани гледачи, ја проследивте информативната емисија на Телевизија 3. Ви благодариме на вашето внимание. Довидување.